Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Во Охрид денеска започна првиот конгрес на онколози, насловен како прогрес во хирургијата и онкологијата, како еден мост на одлична соработка помеѓу Македонија и Полска. Во последните 4 години рибокрадството во Охрид намалено за 95%. Во куќата на Уранија во Охрид се одржа меѓународната конференција «Богомилство без граници». Од денес во аптеките ќе има повеќе лекови кои ќе можат да се земат на рецепт. Од денеска започнува и мониторингот на изборното медиумско представување. Изложба посветена на мајка Тереза. Сдруженијето на пензионерите на Охрид и Деврца утре ќе настапи на републичките спортски натревари на пензионерите на Македонија, кои ќе се одржат во Радовиш. На универзитетите во ТЕК е вториот уписен рок. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваше информативната редакција за денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Во Охрид се одржуваат онколошки денови. Присуствуваат еминентни професори од Македонија и Полска. Се намалува рибокрадството во Охридското езеро. Спречен обид за државен удар во Венецуела. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Во Охрид денеска започна конгресот онколошки денови, чија задача е брз прогрес во онкологијата и хирургијата. На истиот учествуваат еминентни македонски и полски професори, примариуси, доктори, а свое обраќање имаше и градоначалникот Никола Бакрачевски, како и амбасадорите на двете земји. Во Охрид денеска започна првиот конгрес на онколози, насловен како прогрес во хирургијата и онкологијата, како еден мост на одлична соработка помеѓу Македонија и Полска. На отварањето присуствува еминентни полски професори, примариуси, доктори онколози, амбасадорите на двете земји и градоначалникот Никола Бакрачевски. Први пред присутните се обратија двајцата амбасадори Јацек Мултановски, полскиот амбасадор во Македонија, и Горица Танасова Ѓуревска, наша амбасадорка во Полска. Да присуствувам на овој конгрес мене ми представува огромно задоволство. Благодарам за поканата. Оваа средба е само продолжување на она што досега е сработено од двете земји кои одамна се посветени на градењето успешни взаемни односи. Овој пат се надевам дека медицината ќе достигне огромен прогрес, ќе оди напред кон достигнување големи успеси. Кога мислам на успеси, мислам на успешно лекување на сите пациенти, успешна борба со најновите онколошки заболувања. После ова предвидувам напред во медицината. Ова е прекрасна идеја на доктор Стојчев да направи ваков проект. Јас уште од почетокот на мојата должност тука се трудам да ја запознавам со состојбата во оваа држава и истата да ја пренесам кај моите во Полска. Зборуваме различни јазици, но имаме една заедничка цел да ја зајакнеме медицината во двете земји, да направиме задоволни пациенти, да ги пренесеме искуствата меѓусебно. Јас сум сигурен дека со ваквите проекти врските помеѓу Македонија и Полска ќе бидат поцврсти и поцврсти. За градоначалникот Бакрачевски, овој конгрес е почеток на една успешна соработка помеѓу двете земји во областта на медицината, а целта е да се направи мост на соработка помеѓу докторите за поголем прогрес во хирургијата и онкологијата, со цел што поскоро да се дојде до сознание за ефективно лекување на најтешките болести. Денеска чест ми е да бидам дел од овој прв конгрес за онтологија и хирургија кој се одржува токму во нашиот убав град Охрид. Овој конгрес, презентација и искуства на лекарите кои во следните три дена ќе се прикажуваат тука ќе ја презентира новата технологија, напредната технологија, професионалноста на лекарите од двете земји која ветува многу и дава надеж за успешно лекување на најтешките болести. Ова е многу добар начин за промоција на Охрид во Полска и обратно. Со тоа ќе се зацврстат односите помеѓу медицината и односите
помеѓу нашите граѓани кои од новата професионална медицина ќе има најголеми бенефиции. На конгресот се прикажа филм поврзан со земјотресот во Скопје од 63-та, бројот на жртвите од него, нивните приказни и страдања, а им се доделија и признанија на делот присутните кои на некој начин се заслужни за реализацијата на овој проект. Овие два дена ќе се разгледуваат разни теми од областта на онкологијата и хирургијата, лекување на карциномот на дигестивниот систем, негово третирање, санација и превенција. Како главен носител на проектот околу организацијата на овој собер е професор доктор Зоран Стојчев, а учествуваат истакнати имиња од онколошко-радиолошката област, како примариус доктор Бабушко, професор доктор Даскалов, доктор Митко Карагьозов и други истакнати доктори од Македонија и Полска. Во последните 4 години рибокрадството во Охрид намалено за 95%. Ова го истакна концесионерот од Пастрмка 2012 Ристета Насоске на порибувањето на Охридското езеро со Охридска Пастрмка. Тој се надева дека ќе се формира заедничко тело, во кое би членувале надлежните институции од македонска и албанска страна, кои ќе се грижат за рибниот фонд во нашето езеро. Охридското езеро се порибува, но има голем проблем со рибокрадци, особено на албанската страна. Ристета Насоски, концесионер од Пастрмка 2012, истакна дека откако се тие концесионери, успеваат да го намалат рибокрадството со над 95%. Тој вели дека најмногу уловени се Охридската белвица, Охридскиот краб и нормално Охридската пастрмка, особено за време на мрестот. Концесионерот вели дека во 99% од случаите се работи за поединци, рибокрадци со кои што скоро секојдневно се справуваат. Оно што се случува од албанската страна, јас ги поздравувам напорите од Министерството за земјоделие. Се надевам дека ќе се формира некое заедничко тело кое што ќе се грижи и кое што ќе има една улога, тоа е да се грижи за рибниот фонд во Охридското езеро, во кое што би членувале и сите надлежни институции, односно тука би биле пред се научните установи, представници од министерство, представници од државниот инспектор по земјоделие и нормално концесионерите од двете страни. Танасоски вели дека од албанска страна има здружение на граѓани кои го стопанисуваат езерото, што не е на ниво на правно лице како што е во Република Македонија. Се надевам дека од албанската страна ќе се направат напори да се согласат двата закони, со законот за рибарство и нашиот и нивниот, и да се согласат законските прописи, односно пред се риболовните основи. Концесионерот додава дека нивните рибочуварски служби се секојдневно во Охридското езеро. Почнувајќи од месец декември 2012 година, секојдневно имаат рибочуварски акции во соработка со Министерството за внатрешни работи и Државниот инспекторат за земјоделство. Во куќата на Уранија во Охрид се одржа меѓународната конференција Богомилство без граници. Конференцијата представува дел од активностите во рамките на проектот Богомилското движење и Богомилската книжевност, што се реализира помеѓу Македонската академија за науки и уметности и Бугарската академија за науки. Учесници на меѓународната конференција Богомилство без граници од Република Македонија беа академик Блаже Ристовски раководител, професор доктор Маја Ангеловска Панова координатор и професор доктор Вера Стојчевска Антич. Проектот е дизајниран за историско и културолошко проследување на богомилството, сватено како универзална придобивка. Значи станува збор за конференција која што е всушност финална конференција, ја крстивме Богомилство без граници и е дел од активностите на проектот Богомилското движење и Богомилската книжевност, што веќе 3 години се реализира помеѓу Македонската академија на науките и уметностите и Бугарската академија на науките. Од првичната фаза имавме теренско истражување во Македонија, кое го анализиравме во неколку села во Централна Македонија и тоа Богомила, Нежилово, Бистрица и Согле, каде идентификувавме релативно нов етнографски материјал, врз основа на кој направивме изложба во Македонија и Бугарија, додава Ангеловска Панова. Значи, оно што како впечаток мене ми се наметнува во 22 години работен стаж, исклучиво на проблематиката на богомилството и што е всушност еден став на сите учесници тука, е дека дефинитивно веќе постојат
постои потреба од идентификување на нов изворен материјал, со што ќе се прошират перцепциите, сознанијата за богомилството, доколку има некакви индиции дека проектот би продолжил, следната фаза е некое истражување во Ватикан. Со отварање на тајниот архив во Ватикан, постои можност за идентификување на нов изворен материјал за оваа проблематика кој ни е потребен во нашата истражувачка работа, смета Ангеловска Панова. На конференцијата учествува еминентни професори од Република Македонија, Република Бугарија и Велика Британија. На отварањето на конференцијата се обратија професор доктор Маја Ангеловска Панова и академик Васил Гјузелев од Бугарската академија на науките. Од денес во аптеките ќе има повеќе лекови кои ќе можат да се земат на рецепт. Обезбедени се дополнителни средства за лекови на рецепт, така што досегашните 2,46 буџетот се зголемува на 2,55 милиарди денари. Минатата година се потрошени околу 21 милион лекови на рецепт, што ги реализирале 1 милион и 300 илјади граѓани. Осигурениците од денес ќе имаат повеќе лекови на рецепт во аптеките низ целата држава. Средствата наменети за аптеките се зголемени за дополнителни 80 милиони денари за лековите на рецепт до крајот на годинава. Тоа значи, од досегашни 2,46 милиарди денари, новиот буџет за лекови на рецепт за 2016 година ќе изнесува 2,55 милиарди денари. Со цел да се овозможи еднаквост во прераспределбата на овие средства, Фондот за Здравство одлучи да направи измени во правилникот за квоти со воведување на линеарно зголемување и минимална загарантирана квота. Од вкупно 776 аптеки кои во моментов имаат активен договор со реализација на квотата над 90% во анализираниот период, се 742 аптеки и кај истите согласно правилникот треба да се зголеми квотата. Бенефит од ваквиот тип на прераспределба ќе го почувствуваат малите аптеки за кои овие средства ќе значат сериозно зголемување на нивните квоти. Линеарниот начин на прераспределба значи и поголема конкурентност на малите аптеки за тоа што со стандардната методологија за вакво зголемување би им требал подолг временски период. На овој начин сметаме дека ќе се овозможи подобра распределба на средствата за лекови, особено во помалите аптеки кои се наоѓаат во подалечените места од централните градски подрачја, а со тоа ќе се подобри достапноста на лековите на рецепт. Фондот се реши на ваков потек со цел уште повеќе да зголеми достапноста на лекови на рецепт во аптека. Согласно правилникот, прераспределбата на квотите направи врз основа на просечно месечно реализираните износи на квоти, согласно податоците со кои располага фондот во последните 6 месеци, при што квотата се намалува согласно дефинираната скала од правилникот во зависност од процентуалната реализација на аптеката. Зголемувањето е рамномерно, односно сите аптеки што имаат реализација над 90% добиваат еднакво зголемување во апсолутен износ, соопштија од Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Инаку минатата година се потрошени околу 21 милион лекови на рецепт, што ги реализирале 1 милион и 300 илјади граѓани. Буџетот за лекови на рецепт во 2003 изнесувал 1 милиарда денари, во 2008 1,5 милиарди денари, во 2013 2,1 милиарда денари, а денес изнесува 2,55 милиарди денари. Од денеска почнува мониторингот на изборното медиумско представување кој ќе се врши според методологијата за мониторинг на изборното медиумско представување преку радио и телевизиските програмски сервиси за време на изборните процеси. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги вчера соопшти дека одлучила да ја укине методологијата за мониторинг на изборното медиумско представување преку радио и телевизиските програмски сервиси за предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат во 2016 година, донесена на 26 август 2016 година. Во меѓувреме се комплетира и почна да работи привремената комисија за следење на медиумското представување, чиј мандат ќе биде до крајот на изборниот процес. Петтиот член, Лјузим Хазири, беше избран со консензус откако неговата кандидатура беше договорена на состанокот на лидерите на партиите во средата вечер.
По повод прогласувањето на Мајка Тереза за светица, ќе се одржи колективна изложба на повеќе уметници од Државниот универзитет. Изложени ќе бидат 87 слики кои ќе ги символизираат годините кои ги живеела Мајка Тереза. 56 уметници од Факултетот за уметност при Државниот универзитет во Тетово се дел од изложба посветена на Мајка Тереза. Портрет со нејзин лик и 87 слики кои ја имаат символиката на годините кои ги живела Мајка Тереза, ќе бидат дел од колективна изложба. Тие работеле по моите, така да кажем, по мојот проект. Ја им дадов на нив по две слики. Им кажав дека една слика ќе го сликат по моите бои, што ќе им препорачувам, да слика било што, например, да кажем, црвенкаста боја. Друга слика на некој било што да е на жолто да оди, по мојот план, за да дава огромниот портрет на крај. И друга слика, нивна слобода вака. И сега, кога се собират сите овие слики, ќе видите, кога ќе се отвара изложба, ќе се формира еден голем портрет на Мајка Тереза и уште 87 слики ќе бидат една колективна изложба. А зошто 87? Затоа што тие години на Мајка Тереза толку живела таа символика. Овој проект го направив ја со моите колеги од Тетовскиот универзитет. Колективната изложба на уметниците од Тетовскиот Државен универзитет ќе биде организирана по повод прогласувањето на Мајка Тереза за светица. На универзитетите во тек е вториот уписен рок. На Факултетот за туризам и гостителство во Охрид до денеска се пријавени над 50 кандидати, а до крајот на вториот и третиот уписен рок се очекува да се пополнат сите места во државна квота на сите насоки на овој факултет. Првиот уписан рок на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид заврши комплетно со запишување на кандидатите, каде од над 160 пријавени се запишаа 157 идни студенти. Вториот уписан рок трае до 14. септември, а веќе имаат конкурирано повеќе од 50 кандидати, истакна деканот на Факултетот за туризам и угостителство Цветко Андреевски. Запишувањето на овие кандидати ќе оди следната недела како што е објавено во конкурсот и третиот уписен рок за прв циклус на студии е на 14. септември и тоа е последна можност за кандидатите кои што сака да студират на нашата институција да се пријават на некои од студиските програми. Генерално имаме уште 100 слободни места за запишување на нови кандидати. Комплетно е пополната студиската програма Царина и Шпедиција. На туризам е веќе пополнета државната квота, останува само квотата со самофинансирање, а на другите студиски програми, генерално, барем до сега, имаме слободни места и во двете квоти. Интересот на студентите за студирање на оваа високообразовна институција е на задоволително ниво. Оние кои нема да се запишат во вториот уписан рок, имаат уште една можност тоа да го направат на третиот уписан рок, кој што е на 15. септември. Здружението на пензионери на Охрид и Дебрца утре ќе настапи на републичките спортски надпревари на пензионерите на Македонија, кои ќе се одржат на спортскиот центар во Радовиш. Охридските пензионери со околу 50 спортисти ќе се надпреваруваат во 16 спортски дисциплини во поединечна и екипна конкуренција, кои претходно на регионалните надпревари во Дебрц се здобија со право на учество на 21-те републички надпревари. Пензионерите спортисти на Охридското здружение 5 години со ред се републички прваци, годинава ќе настојуваат по шести пат да го освојат првото место, а со тоа по втор пат да го освојат преодниот пехар во трајна собственост. На пензионерската републичка спортска олимпијада која ќе се одржи во сабота во Радовиш, ќе земат учество околу 1200 пензионери спортисти од 53 здруженија на пензионери од републикава. Надпреварите за отворени ќе ги прогласи пред председателот на Здружението на пензионери на Македонија Драги Аргировски.
По повод денот на независноста на Република Македонија 8 септември традиционално во Охрид по јубилеен 30-ти пат ќе се одржи меѓународниот атлетски маратон кој се трча на патеката од Свети Наум до Охрид во должина од 30 километри. До денеска за маратонот се пријавени 85 учесници, од кои 73 во машка и 12 во женска конкуренција. Меѓу нив се минатогодишниот победник Абел Роп од Кенија, второпласираниот Тамаш Наги од Унгарија, додека учество ќе земе и Вилсон Вамбугу Камао од Кенија, кој најави атак на рекордот на патека поставен пред 20 години од Борислав Девич. По повод денот на независноста на Република Македонија во четврток, 8 септември, Сдруженијето Охридски атлетски маратон 2012 ќе го организира јубилејниот 30-ти меѓународен атлетски маратон кој се трча од Свети Наум до Охрид во должина од 30 километри. За жал, мораме да напоменеме дека ова можеби ќе биде и последниот маратон од така долгата традиција, поради недостигот на финансиски средства, без кои се потешко успеваме да организираме оваа традиционална меѓународна манифестација, на која генерален покровител е Општина Охрид, истакна председателот на Организациониот одбор на Сдруженијето Охридски атлетски маратон 2012 Пеца Неданов. Па, од минативе години стално кубуревме со финанси за организација на маратонот и ова година стварно ето до 30-ти јубилеен стигнавме и одлучивме да доколку Општината не застане за нас, дека повеќе не би можеле да го одржаваме заради неможност за финансирање на истиот. Да, сите минати години секогаш секаде мислам во јавноста и во се кажано дека е генерален покровител на маратонот Пештината. Меѓутоа стварно со овие минимални средства кои ги добивме годинава стварно не е, мислам, можно да се организира ваков маратон. Сварно мислиме дека правиме нешто добро и за денот на независноста на Република Македонија, продолжуваме туристичка сезона. Мислам, сметаме дека ваква манифестација е потребна стварно на општината, ако не е потребна, тогаш стварно мислам џабе се трудиме. Имено, до денеска се пријавени 85 учесници, од кои 73 во машка и 12 во женска конкуренција. А до стартот на трката се очекува да има повеќе од рекордните 107 учесници кои беа пријавени на 25-тиот маратон во 2010 година, додава Неданов. Од позначајните маратонци кои годинава ќе учествуваат на маратонот, се минатогодишниот победник Абел Роп од Кенија, како и второпласираниот Тамаш Наги од Унгарија. За прв пат на маратонот ке настапи и Вилсон Вамбугу Камао од Кенија, кој најави дека ќе атакува на 20 години стариот рекорд на патеката поставен од Борислав Девич. Во женска конкуренција, фаворите победничката на маратонот во Гданск, Рут Чемисто Матебо од Кенија, која за прв пат ке настапи на Охридскиот атлетски маратон, а своето учество го најави и учесничката на Олимписките игри од Црнагора, Слађана Перунович. Подигнувањето на стартните пакети ке биде на 7 септември 2016 година, во периодот од 12 до 20 часот во спортската сала Билјанин Извори, а стартот на 30-тиот атлетски маратон ќе биде на 8 септември 2016 од граничниот стоп во Свети Наум во 9 часот наутро. Во вестите од спортот ве известуваме за комплетирањето на четврт финалистите од вториот поред меморијален турнир во Охрид во чест на Климент Колески. Во спортскиот блок и за последните случувања од Гренд Слемот во Њујорк, каде британецот Енди Мареј под затворен кров на Артур Еш арената, славеше над Марсел Граньолер Спујол. Екипите на АСП ПАК, Вила Хармони, Бел Мерцедес и Брник Битола им се придружија на Виспој со потница Мистери и Црна река во четврт финалето од меморијалниот турнир во чест на Климент Колески. Синоќа АСП ПАК со 5:3 славеше над Сатеска Деадор, во првиот од четирите возбудливи надпревари. Вила Хармони со 2:0 беше подобра од тимот на Латераса, додека Бел Мерцедес со доминантна игра го совлада својот противник Екошпар со 4:0. Четврт финалистите ги комплетираше екипата на Брник, која во последниот осми на финален надпревар оствари победа над Кафе Баршила со 5:2. Четврт финалните пресметки започнуваат вечерва со одигрувањето на два од четирите надпревари. Односно во 21 часот започнува средбата АСП ПАК со Потница, додека од 22 часот силите ќе ги одмерат Мистери со Црна река. Останатите два четвртфинални дуели се закажани за утре,
а таму за пласман во полуфиналето ќе се борат Брник Битола со Вила Хармони и Бел Мерцедес со Виспој. Временската прогноза за месец септември е со многу изненадувања. Во текот на месецот ни престојува променливо облачно време со поројни дождови и грмежи, но и убаво и топло време. Еве какво ќе биде времето во следните денови во нашиот регион. Следува од два метеа. Почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија и имајте пријатно попладне.